Советот на странски инвеститори и Стопанската комора на Македонија денеска организираа бизнис форум и билатерални средби меѓу странските инвеститори и домашните компании кои имаат потенцијал да станат нивни добавувачи. Оваа активност на деловно поврзување е во согласност со програмата на Советот на странски инвеститори и еден од приоритетите на Владата на Република Македонија со цел поинклузивна и поинтегрирана економија. Вистината во моментот во Република Македонија е дека има во делот на мерките, значи со директна државна помош, 21 компанија, 23 компании се потпишани договори, но 19 од тие се активни, за жал четири не се активни, и тие 19 компании се практично корисници на државна помош во Република Македонија. Бидејќи темата е како тие странски директни инвеститори да соработуваат повеќе со македонската економија, ние треба да тргнеме од фактот колку тие во моментот соработуваат со македонската економија. Кога ќе ги погледнете тие показатели, јас направив таква анализа и за жал тука бројките се поразителни. Тие соработуваат со македонската економија во делот на набавките, значи колку набавуваат од македонски компании, помалце од 1%. Тука зборувам само за компаниите кои што користат директна државна помош. Ангјушев посочи дека и покрај тоа што има 20.000 вработени во овие компании, тие од Македонија користат обезбедување, купуваат храна, чистење или разни други сервиси во нивните фабрики, купуваат струја и тука завршува таа соработка. Со цел да се поттикне соработката меѓу странските и домашните компании, вицепремиерот презентираше низа мерки кои ќе се превземат во иднина. Тој гради нова хала, купува нови машини. Значи, за сите нови машини и нова хала, тие се во главно извозно ориентирани, ќе добие 20% автоматски. Ако продава во регионот, 30% автоматски назад. Ако пак соработува со македонскиве компании, купува производи од македонски компании, тогаш апсолутно, значи, добиват овие 1% од вкупните набавки. И кога ќе направите акумулација на сето тоа, ќе видите дека тоа се сериозни средства кои што ќе бидат како поддршка за економијата, ама се детерминирани по резултати, значи се даваат по резултати и што е многу важно, значи тие прават раст на економијата, бидејќи само такви, значи, таквите мерки може да дадат резултат, што се ориентирани према резултати и да знаеме зошто сме ги потрошиле парите. За можностите и бенефитите од соработката на странските со домашните компании на Бизнис форумот зборуваа и претседателот на Стопанската комора на Македонија Бранко Азески, претседателот на Советот на странските инвеститори Штефан Петер и претседавачот на Асоцијацијата на автомобилска индустрија при Советот на странски инвеститори Аврам Стојчевски.